Речи си 25 минути се тепале во близина на продавницата на Радански пат, пред да пристигне полицијата околу 22 часот. Тројца штипјани, синоќа, крвнички си размениле тупаници, а заиграла и метелна шипка. По дебелиот крај во депачката, во која учествувале тројца штипјани на возраст од 25, 30 и 45 години, го извлекол најмладиот, од нив кој завршил на хирургија. Според полицијата, причина за тепачката е вербалната расправија која излегла од контрола. Сега хоспитализираниот во болница, 25-годишниот напаѓач ја земал металната шипка и замавнал кон останатите двајца учесници, нанесувајќи им повреди. Од полициската станица во Штип, по комплетирање на случајот, најавија пријави против учесниците во тепачката. Предходната вечер, уличен разбойник на улицата Радански пат ограбил 19-годишната ринчанка. Додека разговарала по телефон, непознат сторител задња ја удрил со раката по глава, при што паднала на земја. На брзина и го укрил телефонот и златната обетка од увото и се дал во бегство. Последниот викенд ЦВР Штип регистрира уште едно разбойништво, трето за последниве 10 дена. 31-годишен штипјанец се обидел да ги ограби собствените баба и дедо. Откако го скршил стаклото, влегол во нивната куќа, ги разбудил и почнал да ѝ бара пари. За да не го препознаат, го покрил лицето со крпа, но го препознала бабата која во насилникот што ѝ барал пари го препознала нејзиниот внук. Истиот во два наврати се спротиставил, удирајќи ја по главата, и кога паднала на земја, побегнал оттаму без да земе нешто од куќата. Увид извршила полицијата, се трага по насилникот.